На петтата седница, Советот на Обштина Врапчиште го изгласа буџетот за 2014 година. Обштинскиот буџет за следната година е тежок 236 милиони денари. Близу 150 милиони денари се наменети за плати во образованието, а околу 87 милиони за капитални инвестиции. Во буџетот на Обштината, собствените средства предвидени се повеќе средства за инфраструктура. Тоа беше и мислење и на грезјаните во форуми на заедници, каде што приоритет му дава повеќе на инфраструктурата, тоа на реконструкција и градење на нови улици, локални патишта на општина Врапчиште. Потоа приоритет беше исто уредување и следување на дворовите на училиштата. И понатаму по рангирање беа и други барања како што се култура, спорт и такви активности. Но ова година, значи, повеќе ќе се работи на инфраструктура и урбанистички планови. Покрај оваа точка од дневниот ред се расправаше за уште 15 предлог одлуки. Се усвои одлуката за реализација на неколку клучни инвестиции поврзани со водоснабдувањето, уличното осветување, општинската хигиена, како и програмата за управување со градежно земјиште и отпадот на територијата на општината. Во текот на следната недела седници на совет ќе одржи и општина Гостивар. Свечената седница е закажана за во понеделник, а за буџетот гостиварските советници ќе расправаат на 27 декември.